Дино, знам дека фамилијарно сите се бавите со тоа, но дали Ади имаше некакво влијание за да почнеш да се бавиш со музика? Не, ама има влијание секојдневно да престанам да се бавам со музика. Да. Не можам веќе. Пробувам да го натерам. Ади, дали како постар брат знаеш да се инспирираш од Дино? Апсолутно, за тоа како не треба да си го живеам животот. Дино, кој е омилен композитор на Ади? Бах. Ади, истото прашање. Кој е омилен композитор на Дино? Така е. Јани. И јас. Јала, јала, брат. Ади и ми. Буба, корен. Јала, брат. Ади, која е најинспиративната и најкреативната ствар што има како музичар Дино? Свири синтесајзер многу добро. CZ кака си оној со малиот прст дигнат. И гитара знам да свирам, ама не кеше да. Го видовме тоа. Истото прашање. Ади има многу квалитети, креативни, секакви музички и најголемиот негов квалитет е што живее во моментот и создава во моментот. Многу добро импровизира, многу брзо се адаптира на секоја ситуација и тоа поттикнува многу. А што мислиш за едно 20, 30 години, што колку бенда ми го? Сега има 150. А до тогаш мислам дека ќе дое до два бенда. Да, ќе ги намалува полека, мислиш? Да. Ади, како е да имаш 150 бенда? Многу е напорно и се надевам дека ќе заврши тоа што е возможно побрзо во мојот живот.